Покачувањето на минималната плата не е доволна сатисфакција за минатиот и сегашниот труд. Работниците од текстилството предлагаат во пензија да заминуваат со навршени 60 години. Велат, во сите години досега им било премногу напорно и стресно. На текстилците треба да им се скратат годините за пензија, барем до 60 години старост, бидејќи работат со нервоза и највеќе работни сати и со 12.000 плата. Се збогатија директорите со нивната пот. Помош! Напишаа текстилни работници во допис до телевизија Стар. Зад нивниот предлог застанаа од Здружението Гласен текстилец, од каде повеќепати алармираа за потребите од поголема заштита на работниците во текстилството. Јас сум за тоа текстилните работнички да имаат и бенефициран стаж, бидејќи во нашата држава баш и не постои некој регистар на професионални болести, а ние како организација ги имаме детектирано повеќето од тие професионални болести, како искривување на рвет, алергии и слично. Меѓутоа, имаме некакви погрешни политики на исплаќање на плати, на придонеси, на субвенции кон приватен сектор. Имаме стареење на населението, особено во текстилната индустрија, така да мислам дека ова нема да се свати сериозно. Од друга страна, за текстилниот кластер ова би значело дополнителна загуба на квалификувана работна рака, која и онака ја имаат малку. Тоа значи дека и така малиот број на работници ќе се намали. Тоа не значи дека ако имате години не можете да бидете продуктивни или не се заработувате платата. Баш напротив, јас мислам дека постарите работници се пообучени и повеќе допринесуваат отколку помлади. Само во источниот регион текстилната индустрија вработува околу 10.000 работници. Ако се прифати предлогот за пензионирање на 60 години, најмалку една третина од работниците би требало да заминат во пензија. Имајќи ги предвид недостигот на работници од една и големата финансиска дупка во фондот за ПИОМ од друга страна, предвременото пензионирање на текстилците веројатно нема да го издржат ниту компаниите, ниту фондот. Ова секако не им оди во прилог на работниците кои од работа очигледно веќе се изморени.